Етиди од Жилински, Роули, Кјунер, Черни, Бургмилер, Лемуан. Учениците од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ од оделот по пијано по трети пат учествуваа во Етидијадата, што е во организација на училиштето. Свиреа етиди, односно наменски вежби, преку кои се изучува техниката на пијаното. Учествуваа учениците од трето и пето одделение, а пред нив учениците од четврто и шесто. После подолго време еден ваков обид, значи, не само учениците, туку и публиката да биде малку дел од нешто несекојдневно. Значи, секогаш ќе слушнеме некоја пиеса, некое интересно дело, меѓутоа ова се технички композиции. Се надевам дека и покрај тоа беше интересно за публиката. Учениците што учествуваа во Етидијадата се од класата на професорите по пијано Стојка Беќарска, Дејан Стојанов, Павле Зашев, Марија Лазарова, Оливер Стоименов и Благој Николов. Учениците од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ годинава ги очекуваат важни натпревари во земјава и странство. Во моментов активно се подготвуваат за меѓународниот натпревар во Република Србија, што ќе се одржи наредната недела, а почетокот на месец мај ќе одат на државни натпревари на кои ќе учествуваат учениците од сите класи и предмети. Понатаму ќе следуваат уште неколку меѓународни натпревари, додаде Лазарова.